Марија Лукаревска, заменик уредник во Убавина и здравје. Добре ни дојде. Добро ве најдов и благодарам за поканата. Како си? Надвор внежливо? Надвор внежливо, ама тоа не влијае на нашето расположение. Гледаме да си бидеме позитивни и насмејани секогаш. Да, а од друга страна имате настан за кој што треба да се подготвите и во среда, така што верувам растрчано сега. Да, растрчано, ама и возбудено, бидејќи ни недостига овие настани кои што редовно си ги подготвувавме секоја година. Лани моравме да ги скокнеме, бидејќи нели се уште ситуацијата со пандемијата не беше баш регулирана, немаше и немавме информации, нели, забрането, нели, сето тоа, и сега конечно добивме зелено светло за организирање на некакви настани, нормално со запазување на сите мерки и протоколи за заштита на здравјето, така што сме баш возбудени што сега ќе имаме уште една профемина. Има можност профемина. Ајде да најавиме убаво. Дами, слушајте внимателно, за вас е разговорот и настанот за кој што ќе зборуваме по пети пат. Така, регионална конференција за жени Профемина 2021 на 8 декември, среда во 10 часот стартот. Така. До има крај? До 18 часот е официјалниот крај, меѓутоа сега ако се развлечат некои дискусии, ако посетителите имаат прашања за кои што би сакале да разговараат, тогаш може и да се одолжи малку. Да. Добро, а со оглед на тоа дека е за дами, поточно за жени, верувам дека ќе потрае, ама и убаво е. Да. Убаво е, ја организираме веќе, како што спомна, пети пат ни е ова регионална конференција за жени, фокусот е на жената, меѓутоа тоа не значи дека и мажите не се добре дојдени, можеби и нив би им користело ете да чујат што сакаат жените и малку подобро да ги запознаат. Имате случаи каде што доаѓаат сопругите со сопрузите, например? Имаме, да, така? Имаме, всушност имаме, да, имаме и машки соговорници, машки учесници, така што иако е фокусот на жената, сепак добре дојдени се и мажите, секако и тие се важен дел од животот на жената. Подобро да запознаете жената. Да, така. баш така. Добро, ќе се разговара и годинава, односно се опфаќаат 3 теми, така? Да. Некако така во такви сегменти ви е поделена конференцијата. Ке зборувате прво за здравјето со соговорници, така натаму, ке ми разложиш се и ќе најавиме програмата, потоа нега и убавина нормално и бизнис, односно како да се снајдат за оние кои што отвараат нов бизнис, како да се снајдат во самиот бизнис дамите кои што веќе се во бизнис, од еминентни, нели, ликови личности, дами кои што ќе говорат на овие теми. Ај поред програмава каква е година? Па секоја година ние се обидуваме да ги опфатиме сите сегменти што го сочинуваат животот на една современа жена и секако тоа се здравјето, негата и животниот стил. Оваа година некако така излезе спонтано да бидат сегментирани, не беше намерно, така се излезе самото по себе. Во првиот сегмент повеќе ќе се зборува за здравјето, за превенција на сите тие ризици по здравјето, за јакнување на имунитетот, превенција проблеми со проширени вени, со крвни садови, правилна исхрана, значи сите тие прашања ќе бидат дискутирани од страна на врвни експерти кои што навистина се докажани во својата област. Еве ќе го спомнам, еден ќе откриам, нели, инаку деталната програма е достапна онлайн, меѓутоа еден од нив е докторот Сајковски. Така што тоа е првиот сегмент, здравјето. Има тука повеќе панел дискусии, кейс студии што ги нарекуваме ние. Потоа вториот сегмент, како што најави, е негата, односно нели надворешниот изглед, проблемите со чувствителната кожа, со акните, потоа какви промени носи менопаузата во животот на секоја жена, што треба да очекува, како и современите методи за разубавување со дермални филери, нели сега да ги следиме трендовите. Да им појасните малку на оние кои што ги интересираат. Да, така и да го фатиме и тој момент. И третиот дел е приказни за успешни бизнис приказни, примери. Но и како да се префрли бизнисот онлайн. Бидејќи нели сега со пандемијата некако многу работи се префрлија онлайн. И сите бевме многу скептични околу тоа како сега онлайн ќе си ги држам часовите, нели, и се друго, меѓутоа е возможно, има такви примери, така што ќе го покажеме и тоа. И мислиме дека со тоа ќе ги опфатиме убаво сите теми што би можеле да интересираат една жена и нормално ќе го промовираме тој концепт синергија на убавината однадвор и однатре. Сега спомна, нели, пред менопауза, спомна и почетоци за бизнис и сето тоа е за различни возрасти. Да. Впрочем, која е возраста на дамите, на жените кои што треба да се пријават и да дојдат на
Профемина 2021? Апсолутно нема никакво ограничување, доволно е само да сакаат да научат нешто ново, да се инспирираат, да запознаат некои примери што навистина имаат што да кажат. Така што навистина нема никакво ограничување. Буквално сите жени и мажи се добре дојдени на нашата конференција. Можат слободно да проверат. Ограничени сме, мора поради протоколите, да. Меѓутоа, бидејќи има различни панел дискусии, очекуваме како што се заминуваат некои од една панел дискусија да доаѓаат нови, така што да има некаква фреквенција, но затоа, бидејќи сме ограничени, подобро би било да си го обезбедат своето место со тоа што ќе се регистрираат на нашата имейл адреса event@colormedia.com.mk со име и презиме само и број на луѓето. Само така се регистрираат, само така може да си резервираат влез. Може да ни се јават на нашиот број, значи може да ни пишат на нашите социјални мрежи. На врата нема да може ако некој да речеме се договориле во одреден момент. Да, ако излезе дека имаме слободни места, ќе може да. Так. Може, но пожелно е за чисто и ние да знаеме од прилика колку луѓе би имале. И целата програма може да се најде на нашиот вебсайт ubavenoizdravje.mk, така што ќе можат сите да се видат што е она што поточно ги интересира, па ете да си одберат или некој ако сака нормално добре дојдене да ја проследи целата конференција. Да кажеме дека е бесплатен влезот, не се наплаќа, ќе има ли можност нешто онлайн да се проследи? Пак има онлайн можност да онлайн дискусии, нели, на тоа ќе се разговара. Да, ќе има можност да ја следат конференцијата, бидејќи ние како што ќе течат панел дискусиите, ќе пишуваме за нив што се случува, како се одвивале на нашиот вебсайт, ќе објавуваме се со фотографии, ќе биде сето тоа подкрепено, така што тие што нема да може да присуствуваат, ќе можат да ги следат нашите објави на социјалните мрежи, а потоа ќе има и достапно цело видео на YouTube. Тоа е исто така. Тие што ќе доаѓаат на регистрација, важно е да го остават своето име и презиме, бидејќи така ќе имаат можност да учествуваат во лотарија, која што ќе се случува по секоја панел дискусија на паузите. Ќе се извлекуваат убави подароци. Ги спомна и паузите, тука имате насловено вие зона за искуства, времето меѓу дискусиите, меѓу, нели, во паузите. Што значи тоа? Зона за искуства? Да, зона за искуства или познато како experience zone, сега ние нели му даваме убав превод македонски. Тука ќе може да се освежат со кафе, со сокчиња, со тоа што ќе биде обезбедено, да ги посетат штандовите, каде што ќе бидат изложени производи од поддржувачите на настанот, ќе може да ги верувам и да се информираат повеќе и за производите и за бизнисот и така натаму. Да, имаат можност да дегустираат, да пробаат, да добијат нешто, нели, да поразговараат со некој од учесниците, да се запознаат, да го прашаат ако имаат плюс уште некое прашање што им останало неодговорено. Пред крај, 5-та година поред, како тоа проаѓа кај жените и на што највеќе им привлекува внимание од овие панел дискусии, од целата профемина изминатите години? Па јас можам со голема гордост да кажам дека оваа конференција е најочекувана од сите настани што ги организираме редовно, бидејќи навистина жените сакаат да разговараат, сакаат да прашуваат, сакаат да дискутираат, ама им треба и поддршка што ние даваме на оваа конференција. И баш кога сум разговарала што ти беше најинтересно, вика сакам да останам од почеток до крај, бидејќи сите теми се интересни, сите теми даваат можност да си поставиш прашање ако нешто те интересира, си имал некој проблем и тоа го нудат, значи врвни експерти кои што навистина си ја знаат работата и навистина можат да помогнат. Така, уште еднаш да подсетиме, 8 декември, среда, 10 часот почнува, пријавувањето е веќе во тек, сите дами кои што ете во среда сте слободни, рековме до 18, после 18 часот, навистина многу јавни личности, многу професионалци, експерти, познати, помалку познати, но се разбира некои што имаат да споделат, рековме, на овие теми, ќе бидат застапени годинава на Профемина 2021. Ви благодарам, успешна организација. Тука сме да ве поддржиме и понатаму. Ти благодарам многу за поддршката и уште еднаш ве покануваме сите да дојдете во среда.